како што најавивме изминатата година, дека оваа година, 2024 година, ќе продолжи изградбата на киот на реката Вардар. Некаде околу 5-6 дена веќе се работи. Тоа значи дека помеѓу малиот мост и стариот мост ќе имаме кеј од страна на епархијата и тој на наш дел на нашиот град ќе биде уреден. Сакам да искористам оваа прилика дека размислуваме и за продолжување на изградбата на кејот. Не е уште одлучено дали ќе продолжиме со изградбата од стариот мост кон поранешната кафана Пармакот или па од новиот мост кон новото игралиште во дворови. Така да има една мала дилема, но како и да е, додека ја извршувам позицијата градоначалник, тоа е некаде уште од прилика година и по, може некој месец повеќе, имам сериозни градежни активности на киот на реката Вардар.